Psalm 55, молитва за утеха. Смилуј се, Боже, на мене, зашто човек сака да ме голтне, напаѓајќи секој ден ме притиска. Моите непријатели по цел ден ме газат, зашто мнозина се оние кои ме напаѓаат со гордост. Кога страв ќе ме спопадне дење, на Тебе ќе се надевам, во Бога ќе ги фалам, зборовите свој, на Бога се надевам. Нема да се плашам, што може да ми направи човек? Секој ден ги извртуваат зборовите мои, сите нивни мисли упатени против мене се со зло. Се собираат и се кријат, ги наблюдуваат петите мои, упорно работат против мојот живот. Нема зашто да ги спасуваш, Боже. Со гнев, Боже, собери ги народите. Боже, Ти го знаеш животот мој, солзите мои си ги ставил пред себе како во заветот Твој. Непријателите мои ќе се вратат назад, секогаш кога Те призовувам. Потоа знам дека Ти си Бог мој. Со Бога се фалам за Неговото Слово, со Господа се фалам за зборот Негов. На Бога се надевам, не се плашам, што може да ми направи човекот. Во мене се, Боже, благодарствените молитви мои кон Тебе, кои ќе Ти ги упатам. Зашто Ти ја избави душата моја од смрт, а и нозете мои од сопнување, за да благоугодам пред Бога во светлината на живите. Псалм 56. Величање на милоста Божја. Смилуј се, Боже, на мене, смилуј се, зашто на Тебе се надева душата моја и во сенката на крилјата Твој ќе ја положам надежта моја додека не минат беззаконијата. Ке повикам кон Бога Севишниот, кон Бога кој ми прави добро. Он ке прати од небото и ке ме спаси, ке ги пострами оние кои ме презираат. Ке ја испрати Бог својата милост и својата вистина и нека ја избави душата моја од лавови. Лежам смутен меѓу синовите човечки, та нивните заби се копја и стрели, а јазикот има остар меч. Возвиси се на небесата, Боже, и по целата земја нека биде Твојата слава. Тие подготвија стапица за нозете мои, се обидоа да ја измамат душата моја, ископаа пред мене јама, но сами паднаа во неа. Подготвено е срцето мое, Боже, спремно е срцето мое, ке пеам и ке свирам. Разбуди се, слава моја, разбуди се, псалтиро и гусле, јас ке станам рано, ке Те славам, Господи, меѓу народите, ке Те воспеам меѓу племињата, зашто Твојата милост се возвеличи до небесата и дури до облаците Твојата вистина. Вознеси се, Боже, на небесата и по целата земја нека биде Твојата слава. Псалм 57. Бог е судија на земјава. Дали на вистина кажувате правда? Судете ли праведно вие, човечки синови? Во срцето свое кроите беззаконие на земјата. Вашите раце плетат неправда на земјата. Се отуѓеа грешниците од мајчиното крило, се заблудеа од утробата мајчина говорејќи лага. Јароста им е како змиски отров, како отров на глувата аспида, која ги затнува ушите свој. И не го слуша гласот на бајачот, вражачот вешт во вражењето. Бог нека им ги скрши нивните заби во устите нивни, разби ги, Господи, челустите лавовски, нека се разлијат како вода што истекува. Ке го растегнеш својот лак, додека нема лак сад. Како восок што се топи, да се растопат, оган нека падне над нив, та сонце да не видат никогаш. Пред котлите ваши да осетат топлина од запаленото трње. Ке се зарадува праведникот кога ќе види одмаздата на безбожниците, ке измие рацете свој во крвта на грешникот и ке рече човекот, навистина има плод за праведникот, навистина има Бог кој суди на земјата. Псалм 58. Молитва за помош против замки од пакосни непријатели. Спаси ме од непријателите мој, Боже мој, заштити ме од оние што стануваат против мене, избави ме од оние што вршат беззаконија, спаси ме од крвниците. Зашто, ете,
Тие јадем на душата моја, ме напаѓаат силните, без престап мој и без грев мој, Господи. Без моја вина навалија на мене, стани, излези ми во пресред и погледај. Ти, Господи, Боже на силите, Боже Израелев, разбуди се и посети ги сите овие народи и не поштедувај ниеден од оние што вршат беззаконие. Навечер тие се враќаат, вијат како кучиња и одат околу градот, и ете, хулат со јазикот свој. Во устата имаат меч, зашто си велат тие кој ќе чуе. Но Ти, Господи, ќе ги исмееш, Ти ќе ги посрамиш сите народи, силата моја во Тебе ќе ја чувам. Зашто си Ти, Боже, мој застапник. Мојот Бог кој ме милува иде пред мене, Бог мој, кој ми ги покажува моите непријатели. Не убивај ги, за да не го заборават мојот народ. Растури ги со силата своја и победи ги, Господи, заштитнику мој. За гревот на устата нивна, за зборот во устата нивна, нека се фатат во гордоста своја, бидејќи само клетви и лаги кажуваат. Во крајниот гнев и нема веќе да ги има, за да увидат дека Бог управува над Јакова и до краиштата на земјата. Навраќаат секоја вечер, гладуваат како кучиња и одат околу градот. Тие се радуваат кога бараат храна и кога нема да се заситат. Ги поминуваат ноќите ржејки. Јас пак со песна ќе ја славам Твојата сила и од рани зори ќе се зарадувам со Твојата милост. Бидејќи Ти ми беше застапник мој и прибежиште во денот на мојата несреќа. Помошник мој си Ти, Тебе Ти пеам, зашто Ти си застапник мој, Боже мој, милост моја. Псалм 59. Молитва за избавување. Боже, Ти не отфрли и не растури, се разгневи, но сепак се смилува на нас. Ја потресе земјата и ја залула, стегни ги пукнатините нејзини, зашто таа се ниша. Ти му покажа на Твојот народ жестокост и не напои со заносно вино. На оние што се бојат од Тебе им даде знак за да побегнат од убојни клак, за да се избават Твоите возлюбени. Спаси ме со Твојата десница и услиши ме. Рече Бог во своето светилиште, ке се зарадувам, ке го разделам Сихем и ке ја премерам долината на Сокот заради поделба. Мој е Галат и мој е Манасија и Ефрем е крепост на главата моја и Јуда е цар мој. Со Моав се мие мојата надеж, на Идумеја ке ги подадам обувките свој, а над филистејците ке славам победа. Кој ке ме воведе во укрепениот град? Кој ке ме доведе до Идумеја? Зар не Ти, Боже, кој не отфрли и нема веќе да излегуваш, Боже, со нашите војски? Помогни ни во маката, зашто од човекот нема спасение. Со Бога ќе бидеме силни, Он ќе ги уништи нашите мачители. Псалм 60. Молитва на потиштен цар. Услиши го, Боже, моето молење, прими ја молитвата моја. Кон Тебе повикав од крајот на земјата, кога срцето ми папса, ќе ме издигнеш на карпа и мир ќе ми дадеш. Ме упати и зашто Ти беше моја надеж, крепосен заклон од непријателот. Ке се населам вечно во Твоето живеалиште и ке се засолнам под покривот на Твојата закрила, зашто Ти, Боже, ги чу моите молитви и им даде наследство на оние кои се бојат од Твоето име. Додај му уште денови кон деновите царски и продолжи му ги годините од род во род, за да биде Твој вечно пред Бога. Милост и вистина сака Тој. И така со песна ке го воспевам Твоето име и ке ги извршувам своите завети од ден во ден. Псалм 61. Ништожноста човекова. Па зар во Бога не се успокојува душата моја, та од Него е моето спасение, зашто Он е Бог мој и Спасител мој, застапник мој, нема повеќе да се поколебам. До кога ќе притискаат врз човекот, го уривате сите вие како наклонет зид и накривена ограда. Намисливте да го отфрлите моето достоинство со лага,
со устата своја благословувате, а со срцето свое колнете. А ти, душо моја, само по Бога оди, зашто на Него трпеливо се надевам. Он е Бог мој, Спасител мој, застапник мој и нема веќе да се колебам. Во Бога е моето спасение и мојата слава, Он е Бог кој ми помага и надежта моја е во Бога. Надевајте се на Него сите луѓе, отворете го срцето ваше пред Него, Бог е нашиот помошник. Синовите човечки се само суета, синовите човечки се лажливци. Кога би ги ставиле на мерило, тие сите заедно би биле полесни од здив. Не се надевајте на неправда и не посекувајте отимање. Кога богатството расте, не го приврзувајте срцето кон него. Еднаш Бог рече, а два пати јас го чув тоа. Дека силата е во Бога, дека во тебе, Господи, е силата Божја и дека во тебе има милост, зашто ти ќе му дадеш на секого според делата негови. Псалм 62. Копнеш за општење со Бога. Боже, Боже мој, кон Тебе поранувам, за Тебе зажедне душата моја. Колку пати за Тебе копне телото моје на земјава пуста, неплодна и безводна. И така се појави во светилиштето Твое, за да ја видам Твојата сила и Твојата слава. Зашто милоста Твоја е подобра од животот, устата моја ќе Те фали. Така ќе Те благословувам во животот мој и во Твое име ќе ги кревам рацете мој. Како со масти и елеј се наситува душата моја и со радосен глас ќе Те фали устата моја. Кога ќе се сетам за Тебе во постелата моја, во утринските часови за Тебе размислувам. Зашто Ти си ми помошник и во сенката на Твојата закрила ќе воскликнувам. Кон Тебе се приближи душата моја, Твојата десница ме поддржува, а оние кои залудно го бараа мојот живот, ќе слезат во пеколот, ќе бидат поразени со силата на мечот, ќе станат плен на лисиците. А царот ќе се зарадува во Бога и секој ќе се фали кој во него се надева, бидејќи ќе им се затне устата на оние што говорат неправда. Псалм 63. Молитва за Божја помош против тајни непријатели и клеветници. Чуј го, Боже, гласот мој кога Ти се молам, зачувај ми го животот мој од непријателот што ме застрашува. Ти ме заштити од лукавите, од многуте злочинци, кои ги наострија јазиците свој како меч, го затегнаа лакот свој, па исфрлаат ранливи зборови, за да стрелаат скришно на непорочниот. Тие стрелаат ненадејно врз него и нема да се уплашат. Тие цврсто се договорија за зло. Се договорија како да ја прикријат замката, па си рекоа, кој ќе ги види? Па бараа неправда, вршеа испитување, но испитување дури до внатрешноста на човекот, но длабоко е срцето. Но Бог ќе се прослави, нивните стрели не полетаа, јазиците нивни папсаа на нив, а сите кои ги видоа се зачудија. И секој човек се уплаши, се објавија делата Божји и ги разбраа созданијата негови. А праведникот ќе се развесели во Господа и ќе се надева на него, и ќе бидат пофалени сите кои се праведни по срце.